Аларм за предпазливост од радикалните исламистички структури и запалија земите од Балканот. Мислите за внатрешни работи од регионот на заедничка маса во Белград бараат решенија како да се заштитат од можен тероризам. Джихадистите представуваат сериозна закана за земите, особено поради обидот да создадат криза и присилно да регрутираат нови борци. Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска вели дека Македонија внимателно ги следи случувањата. Земјата е во постојана координација со останатите безбедносни служби. Македонските војници активно учествуваат на бојштата во Сирија и Ирак. Состанокот на министерско ниво кој се однесува на борбата против насилниот екстремизам е продолжение на агендата која беше представена на самитот во Вашингтон, кој се одржа на почетокот на годинава во функција на подобра координација на земјите и размена на најдобрите искуства и во делот на имплементација, но и во делот на легислативата, кога станува збор за борбата против насилниот екстремизам. Македонија во тој поглед е добар пример затоа што во нормативниот дел ние ги направивме сите необходни измени кои значат дополнителна алатка на безбедносните служби за поефикасна борба против заканите од ваков тип. Конференцијата во Белград ја организира Српското министерство за внатрешни работи и амбасадата на САД во Србија. Јанкуловска за време на конференцијата се сретни со српскиот колега Ненад Стефанович, како и со заменик министерот за внатрешни работи на Бугарија Филип Гунев.